Полицијата во Виница избра интересен пристап за да ги поучи најмладите како се почитуваат сообраќајните правила и прописи. Со песна и игра во изучувањето на теоретскиот дел од темата сообраќај се вклучија и органите на редот и безбедноста. Проектот „Полицијата поблиску до граѓаните“ ја вклучува најмладата возрасна група преку специјализирано DVD издание. Тие најпрвин го учат сообраќајниот буквар, а потоа го валоризираат наученото од букварот. Децата преку цртежи, односно така наречената арт програма, го покажаа стекнатото знаење од претходната средба со полицијата. Полициската станица во Виница, по примерот на останатите во државата, меѓу кои и Кочани, деновиве на терен ја реализираше акцијата „Грижејќи се за својата безбедност, се грижиме и за безбедноста на другите“. Со овој апел беа поделени преку стотина приврзоци за клучеви на возачите низ Виница. Тие преку директна комуникација со учесниците во сообраќајот укажуваа на неопходноста од почитувањето на сообраќајните правила со акцент на најчестите прекршоци кои ги прават возачите: брзината, возењето под дејство на алкохол, недржење правец и страна на движење, како и користење на мобилен телефон.